Денешната пленарна седница на дневен ред е ставена потребата за изгласување на Законот за минимална плата, на која што ВМРО-ДПМНЕ ќе даде поддршка. Веднаш по усвојувањето на потребата треба да се закаже Комисијата за труд и социјална политика како ресорна комисија за изгласување на овој закон. Комисијата ја води пратеникот Хисни Исмаили. Кога ќе започне комисијата, ние ќе интервенираме амандмански, како што најавивме во јавноста. Сакаме да направиме одредена интервенција на членот 8, каде што ги усогласуваме едноставно барањата и на работниците и на најголемите репрезентативни синдикати за скалесто усогласување со минималната плата, односно коефициентот на бодовите согласно колективните договори и процентот на сложеност на секое работно место, односно да се избегне оној ефект како што го кажуваат синдикатите на урамниловка. Како што кажавме, тоа не е закон кој што е сега воведен во сила, тоа е закон кој што се воведе од времето на ВМРО-ДПМНЕ и ние сметаме дека треба да дадеме поддршка, бидејќи цените на потрошувачката кошничка, согласно податоците на ССМ и на енергенсите, растат и треба да им се помогне на работниците. Доколку не дадат поддршка на овој начин на нашиот амандман, кој што е, повторно ќе кажам, усогласен со ставовите на КСС, на ССМ, на УПОС и на поголемите синдикати, тогаш ќе оставиме и на синдикатите и на граѓаните преку оној економско-социјален совет да го избоксуваат ова барање, кое што, повторно ќе кажам, не е барање на опозицијата, туку е усогласување со ставовите со сите синдикати за да се цени колективните договори кои што ги потпишала владата со синдикатите и за да се цени коефициентот на вработените и сложеноста на работните места. Ви благодарам.